Почитувани граѓани, почитувани новинари, изградбата на Коридорот 8 и Коридорот 10Д е стратешки проект од национален интерес. За прв пат како држава се поврзуваме и кон запад и исток покрај досегашното поврзување на линија север-југ. Од кружен тек со изградбата на коридорите 8 и 10Д, конечно да бидеме вистинска крстосница на Балканот. Повеќе пристаништа ставаме на располагање за македонската економија. Тоа за бизнисот и за државата е одлична можност за развој. Ги поврзуваме градовите, ја поврзуваме нашата држава со околните држави, со Европа и светот, со модерна патна инфраструктура. Иако законските постапки за реализација на овој проект траат веќе 2 години, на почетокот на реализацијата, ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицкоски започнаа хајка против овој стратешки проект. Нема никаква промена, почитувани, во ВМРО-ДПМНЕ. Тоа е партијата која што секогаш блокира и се противи на секоја важна стратешка одлука на земјава. Со невистини, лаги, извртување на факти, ВМРО-ДПМНЕ и Левица водат хајка против изградба на коридорите и против американската компанија Бехтел. Исто вака, ВМРО-ДПМНЕ во заложништво на Левица се однесуваше и за францускиот предлог за почеток на преговорите со Европската Унија. ВМРО-ДПМНЕ и Левица вака се однесуваа и со Преспанскиот договор со кој што станавме членка на НАТО. Буквално, за секоја стратешка важна одлука за земјата, ВМРО-ДПМНЕ била и е на погрешната страна. ВМРО-ДПМНЕ, почитувани, е партија символ за криминал, корупција, провизии од автопати, од криминалниот проект Скопје 2014. СДСМ нема да дозволи на оваа режимска партија, во која 30 години ништо не е променето, да создаде нов хаос како со автопатот Охрид-Кичево. Станува збор за стратешки проект од национален интерес и одговорно е да се донесе одлука да се направат автопатиштата брзо и поевтино. Ви благодарам.